до Бозна над Калеџерџево, кај Попстојановата колиба. Таму ми се држеше третото собрание за Разловечкото востание. Запали се маце планината, планината маце Митрашинска, Митрашинска маце Будинарска, Будинарска маце Емразлошка. И полето маце пијанечко, дим се дими маце, пламен нема. Пред чета ми стои младиот војвода и на дружина тихо говори. Уште малку дружино се е подготвено, знаме наше да развееме. Почитувани горди потомци на славните востаници, драги разловчени, Македонија е повторно горда. На овој историски ден, од името на председателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДФМН Делчево, господин Иван Гоцевски, членовите на Општинскиот комитет и од името на сите граѓани на Делчево, да му посакаме добре дојде на идниот премиер на Македонија, професорот доктор Христијан Мицкоски. Разловци е нашиот вруток на слободата. Разловци е нашиот завет и емоција. Разловци е нашата обврска и гордост. Разловци е почетокот на современата борба за слобода и просперитет на македонскиот народ. Денес одбележуваме 148 години непокор. 148 години на постоење на организирана револуционерна борба за слобода на овој достоинствен народ. Зашто само слободен човек може да се бори за подобро утре. Денес стоиме исправено пред идеите на народниот и духовен водач Попстојан, пред споменот на бунтовниот и решителен Димитар Попгеоргиев Беровски, како и силата на нивните соборци, кои како орли в планина го пренале својот глас за слободата во далечната 1876 година, токму од ова свето место, во дворот на овој културно-историски споменик и вулканот на Вера зад мене, црквата Свети цар Константин и царица Елена. И денеска повторно биеја камбаните како во времето на нашите бесмртни предци. Но денеска тие бијат за нашата борба, за нашето место и улогата во вековната македонска историја. За она што ние ќе го создадеме за селото Разловци, за нашето Делчево и нашата Македонија. Имаме знаење, сила и подготвени да си ги поставиме новите столбови на терените кои ги оставија гордите Разловчани. Под водство на нашиот иден премиер, професорот доктор Христијан Мицкоски, Македонија започнува нова, убава приказна, во која за секого има место под ова наше македонско сонце. Почитувани присутни, го поканувам во чест на денешниот настан да ви се обрати председателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДФМН Делчево, господин Иван Гоцевски. Председателе. Ovo je ne vidim, сега што да каже. Благодарам Драга Стефи. Пред 2 дена кога ние како шефи на Централниот комитет бевме на прием кај новата председателка на Македонија, професорката Гордана Селянска-Давкова, истата на почетокот кога ни се обрати со голема емоција, да не речем и со солзи во очите и рече кога се обраќаш пред искрени пријатели, луѓе кои што ви помогнале, треба да ги бираш зборови кои што да ги кажеш. А денеска после 2 дена овде пред голем број на мои искрени пријатели на Македонија, разбирам дека нашата председателка била во право. Сакам, нели, пред да оправдам една благодарност, да ви ја честитам победата, големата победа за Македонија, големата победа на ВМРО-ДПМН, на 8 мај, кога македонскиот народ покаже и докаже дека кога станува збор за татковината, кога станува збор за Македонија и за ВМРО-ДПМН, сите заедно забораваме за сите предрасуди и за сите задкулисни игри и излегуваме сите заедно да ја одбраним. Сите заедно се сплотиме околу идеалот на ВМРО-ДПМН, сите заедно да се сплотиме околу идеалот на Македонија, и тоа ние како македонци, браќа и сестри, го докажавме на 8 мај. Тогаш, значи, на 8 мај,
македонскиот народ убедливо ја избра председателката која што беше кандидат на ВМРО-ДПМНЕ, професорката Гордана Селеновска-Давкова, и му даде мандат на нашиот иден премиер, професорот доктор Христијан Мицкоски. Наш председател, од име на председател на Општински комитет, сакам да искажам огромна благодарност во вас, како наш председател на партијата и како иден премиер, што денес со вашето присуство овде не удостоивте наш како Општински комитет, како комитет кој што победи убедливо на овие избори, ги удостоивте Делчешчани, ги удостоивте сите гости овде, но и удостоивте Македонија. Треба да знаете дека вашето доаѓање овде е историско, по причина што вие сте првиот премиер или мандатар кој што доаѓа овде во селото да го чествува ова наше востание. Мора да знаете дека Разловчани и Делчевчани нема да го заборават ова од причина што како што започна 1876 револуционарната борба против ослободување на Македонија од османливите, затоа што овде во Разловци 30 на храбри мажи на 19 мај новој ден се собраа и се договорија веќе наредниот ден да изврнат востание, за потоа да се роди востанието во Кресна или Денското востание, првата, втората, тоест Балканските војни, првата, втората војна и така натаму се до 2001 каде што ние современите македонци се боривме да ја ослободиме Македонија. Треба да знае дека ние како Општински комитет стоиме цврсто и сме подготвени да ви помогнеме, како што вие денес сте овде со нас и овде ја почнувате, значи, вашата средба со народот како мандатари, како еден премиер, ние ќе застанеме гордо до вас и стабилно и ќе ви помогнеме да ги ослободите македонски институции. Ќе ви помогнеме да ја ослободите македонската економија и да ги отворите границите за македонците кои што сакаат да се дојдат овде и да живеат заедно со нас. Почитувани носители на изборница Тројка и нашите граѓани и мој пријател Драјан Ковачки, почитувани претседатели на општинските комитети кои што се овде, почитувани градоначалници, почитувани сегашни и идни пратеници. Јас од име на претседател сакам да ви се благодарам за се што направите за нас, не само за изборниот циклус, тоест за дека беше кампањата. Сакам да ви се благодарам од тој момент пред повеќе од 16 на месец кога јас станав претседател и вие ми подававте рака, ми помагавте, бевте овде на сите наши настани, чествувавме заедно, ми дававте совети, ми критикувавте, за да крај на 8 мај да покажеме дека сето тоа се исплатило. Но има една поговорка во моето село во Панчево, каде што е обртнала оваа македонска и вика: пријателите не се познаваат само кога е тешко, се познаваат и кога е добро. И јас искрено сакам да ви благодарам на сите вас што денеска сте овде и заедно да учествуваме ослободувањето на Македонија. Сакам да се благодарам на сите членови на Општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ, на сите членови на Општинскиот изборен штаб, на сите председатели на местни комитети, на химовите, на униите на партијата, на Патриотски институт, на сите добронамерни македонци, разловчани и делчевчани кои што си подадовме рака и одбранивме нашата татковина. Пред да удавам избор на председател на ВМРО-ДПМНЕ, професор доктор Христијан Мицкоски, иден премиер, сакам да упатам две кратки пораки. Првата е дека во Општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ не се прават никакви списоци за ништо. И ако некој ви кажува дека се прават списоци, побрајте ги негде по кафани, по кафичи, можеби таму се тие списоци, и порачајте им дека тие кои што застанаа за ВМРО-ДПМНЕ да ги допишаат во тие списоци. Нема списоци кај нас во Општински комитет, а го има она второто. Тоест ние како Општински комитет од денеска почнуваме цврсто да работиме за нашиот нов концепт кој што го рековме го сакам Делчево. Концепт кој што има единствена мисија, тоа е да го сакам Делчево модерно и чисто, да се развива во сите сфери и младите делчевчани да работат и живеат овде. Ние како Општински комитет, или подоцна Унијата на млади сили, ќе работи на овој концепт, а ние сите кои што сме добронамерни и кон партијата, ќе работиме здраво за да им помогнеме да успеат во нивниот концепт. Јас ги повикувам во овој момент сите луѓе кои се чувствуваат дека можат да им помогнат, кои што чувствуваат младија во душата, за да им помогнеме на нашите млади, кои што покажаа капацитет и квалитет за време на изборниот циклус, да го реализираат овој концепт и веќе за година и пол да покажеме дека не сме работеле заедно. Овој концепт нуди
го нуди Делчево како центар на светот, како оаза за развој, како брилјантно поле за развој на земјоделието, концепт кој што го сака Делчево од нов и стар Истимик па се до Турија, до Илјово и до Вратиславци, концепт кој што го сака вола како неубавата планина во Македонија и Брегаланец како најубава река во државата. Концепт кој што ќе ги афирмира младите, концепт кој што ќе го развива спортот, културата и така натаму и така натаму. Уште еднаш, драги пријатели, ви благодарам што денеска сте овде во голем број, да сте живи и здрави. Бог да ја благослови Македонија, Бог да ја благослови Делчево и селото Разловци. Ви благодарам од срце и вечна им слава на луѓето кои што почиваат овде во дворот на Црвеното